Мир вам, Петар и Јован се пред храмот. Еден човек сака уште од раѓање, 9-тиот час време за молитва. Тој проси од нив милостина, значи дела 3 глава од почетокот. Петар и Јован му велат погледни во нас, и потоа сребро и злато немам, Петар, но што имам тоа ти давам во името на Исус Христос од Назарет, стани и оди. И само што се фати за десната рака се исправи, му се зацврстија стопалата и глуждовите, скокна, се исправи, почна да оди. И сега народот ги гледа Петар и Јован како исцелители. Видете што велат тие луѓе израелци, значи што сте се загледале во нас како со своја сила или побожност да направивме овој да прогледа, Бог Аврамов, Исаков, Јаков, Бог на татковците наши го прослави својот син Исус, кого вие го предадовте и од кого се одрековте пред лицето на Пилат, кога тој реши да го пушти. Вие се одрековте од светиот, праведниот и така натаму. Баравте да ви се ослободи човек убиец, губивте зачетникот на животот, кого Бог го воскресна од мртвите, за тоа сме ние сведоци. И поради верата во неговото име, овој кого вие го гледате и познавате, го потврди името негово, Исусово. Верата во него го исцели и овој човек пред сите нас, вас, значи не велат дека тие исцелуваат. Имаме неколку случаи по Македонија на исцелување, делумно исцелување. Едниот се случува во една зграда, манастир, кај еден контроверзен водач кој се нарекува себе си Достоен и вели дека Богородица исцелува. Тој исцелува луѓе наркомани. Видете, тоа е само делумно исцелување, единствено можно исцелување, како што ви прочитавме во Исус Христос. Не може Богородица да исцелува. Пазете, и сега тие луѓе се делумно исцелени, всушност се врзани веќе во доктрина, фатени се во канџите на сатаната. И луѓе што излегле од таму сум ги видел, не се добро, не изгледаат добро. Веќе се фатени и не можат да дојдат до Исус. Вториот е бесплатно добивте, бесплатно давајте. Исто така контроверзен, себелюбив човек кој води една заедница. Тој наплаќа терапија и вели дека не наплаќа. Пазете, и го крши Божиот закон, бесплатно добивте, бесплатно давајте. Нему му е доминантно дека е он исцелител. Знаете, дека имаш дар на исцелување, дека ти исцелуваш. И така луѓето ги носи до грев, и таму е само привремено исцелување. Всушност тој го зголеми својот имот од тоа исцелување, од тоа наплаќање, од кога почна да зборува за Исус, значи говората не извршуваат, и таму нема исцелување. Само Исус исцелува. Ако ти не проповедаш за Господ Исус Христос, што е основна работа, тоа се така наречени краткотрајни исцелувања, односно си врзан веќе во сатанскиот круг, кога можеш да поддржуваш лицемерно братолюбие, кршење на Божиот закон, немаш никаков страв, се бавиш со чародејства, со некои работи, и демоните само излегуваат и влегуваат во човекот. Значи ќе излезат демоните на наркомани на кратко време, но ти си веќе пасивен, ќе ти се напикаат уште други 77 демони, а овој нема базична љубов, ги отврла луѓето. И кога ќе излезат од таа заедница, тие се како им треба долго време да се одврзат од тие пранги на сатаната. Само Исус исцелува. Трајно исцелување е кога ќе доживееш свет целив, ќе нема разлика меѓу тебе и Исус, тој вистински ќе живее во твоето срце и ти ќе бидеш еден дух, едно тело со Таткото Небесен, едно тело со вечната љубов. И светиот Господ Исус Христос не може друг да исцелува, макар тоа била женско божество од македонската антика, преработено во Богородица, изгласано од луѓе дека е светица, дека е света, или од некој самонадарен мастер, кој се на кратко време станал пастор, надбискуп, и наплаќа исцелувања. Исус во секое срце, свет целив за сите вас, во исцелување трајно во Господ Исус Христос. Амин.